избегнуваа да се ги бакнат децата за да ги заштитат. Избегнувам гушкање, бакнување со сими. Посветени се деноноќно на пациентите. Ни се враќаат сликите, ни се враќаат сцените, ги зборуваме пациентите. Сведоштва на медицинските сестри од инфективна. Чаир, темпирана бомба по број на заболени. Струшко, црна точка по број на мртви. Само со позитивен тест не можете да напишете дека умрело. Им прават рентген снимки на болните, а самите се без здравствено осигурување. Рентген техничарките од 8 септември 5 години чекаат вработување. Нас никој не ни споменува, не ни ветува никој ништо. Гледайте Код во недела во 19:15.